Интензивно се работи на реконструкција на кровната конструкција на Основното училиште „Страшо Пинџуров“ во општина Карбинци. Старата, повеќе од 35 години азбесна конструкција ќе биде заменета со лимена. На овој начин се зачувува здравјето на учениците и вработените во училиштето, бидејќи азбесните кровни конструкции се канцерогени и според европските стандарди не се дозволени за употреба. И до сега половина кровна конструкција е заменета, останува до крајот на наредните неколку месеци да се замени и преостанатиот дел на кровната конструкција. Имено станува збор за површина од 2000 метри квадратни и стариот кров кој беше азбесен, се заменува со нова кровна конструкција која всушност е лимена метална. Покрај менување на кровот, активно течат и градежните работи за целосна реконструкција на санитарните јазли и соблекувалните во училиштето. Станува збор околу 10 санитарни јазли во машките и женските вециња за учениците и комплетна реконструкција со санитарни јазли во соблекувалните, машки и женски, кај спортската сала. При крај се градежните активности и во Основното училиште во село Долни Балван, каде настава посетуваат девет ученици од прво до пето одделение. Со општински средства санираме влагата, уредуваме фасадата, школскиот двор ќе биде уреден и ограда на школскиот двор ќе биде направена нова. Средствата за реконструкција на Основното училиште „Страшо Пинџур“ од општина Карбинци ги обезбеди Владата на Република Македонија.